to je period kad se desi drugo. Posle toj sostanok i dogovoreno aplikacijata da je potpišat zajedno, nemek to je opšto narodna rabota, opšto državna, ne je partijska ili vladina, od jednata strana Boris, od drugata Branko Crnjanski. Zašto Boris? Kao predstavljena država, koji isto ima nadležnosti vo eurointegrativnite politike. Dobro, vravrešna politika. Minimum, ma da, minimum, vravrešna politika, svi tam ambasadori ih postavu. Dobro. I ja predstavljava država, to spred ustav nadvor. Dobro. Veli, od jednava strana jas, od drugava strana ti, da se vidi deka tuka nema razlika VMRO SDS, predstavljava vlada. Dobro. Toa trebaše da se napravi na 26. vo Dublin. Po ovoj sostanok, Crvenkovski, fala Bogu, napismeno, mu veli na Boris Trajkovski so pismo, во врска со договореното на тој и тој состанок, те молам човек кој тебе, како председател, како институција, ќе те представува во Даблин. Бидејќи правиме општо македонска делегација од сите институции надлежни за оваа област. Чекај сега, не беше планирано Борис лично да оди во Даблин? Не, не, не. Не, затоа што е многу ретка ситуацијата, апликација, да е примање, па ќе се пофалиме сите, за апликација обично идат тие комбинации. Добро. Премиер, министер, надлежен за таа реса. Значи, вели, кој тебе во твое име, во име на председателот, ќе биде представник? Борис Трајковски писмено му одговара. Писмено. Мој представник во Даблин ќе биде Стево Пендаровски, мојот советник за тоа и тоа. Ја вечерта на 25-ти вечерта, со авион на МАД, цел авион беше закупен. Половина беше државна делегација, половина беа новинари. Во таа државна делегација беше и Живко Попов, познатиот уролог, во име на ПМРО да помаре. Че беа албанци, беа македонци, беа сите што се сметаше дека во тој момент треба да ја представат Македонија, да не биде тоа СДСМ или ВМРО, само тоа е општо македонска работа. Вечерта сме на 25-ти во Даблин за таа цел и на македонска телевизија секој од нас во име на органот кој го представува дава изјава што ќе представува утрешниот чин. Значи ја не сум можел да бидам таму затоа што по волја на истиот Трајковски со писмо сум бил негов представник на чинот на пријавување. Ова сакам да ви кажам да, колку да, до кај може да оди да се оди тие политички анализи и забегување. На во делегацијата во Македонија. Македонската делегација таму бевме тие што бевме. Меѓутоа со Борис Трајковски оди една делегација која е по мене добро направена, ама другиве не ја спора зашто е баш таква структурата. На пример, Стефче Јакимовски, можете него да го прашате ако не се лажам и беше гостин, беше предвидено да биде во делегацијата за Мостар. И тој беше најавен со име и со презиме како министер за економија дека и тој ќе биде. Ова во Мостар кај што одеше Трајковски е конференција регионална за инвестиции и развој, беше логично некој од економски ресори да биде и од влада. Тој се откажа неколку дена предходно, не извести регуларно, вели имам други обврски овде, најдете ми замена. Сакам да верувам дека името Стефче, Стево, може би тука е настаната замената. Меѓутоа луѓе го продолжија да ја верглаат таа приказна. И сега ако одиме до крај, ајде искриме до крај. Ја ви кажам зашто не сум бил. Не сум, може од тие причини. Меѓутоа зашто со председателот Трајковски во неговиот авион не беше, на пример, неговиот шеф на кабинет. Главниот од администрацијата на председател. И па зошто? Затоа што тоа е Зоран Јолевски, кој е амбасадор во Америка и преговараш за името, близок сега со ВМРО ДПМН. Ќе ви одговорам на крај зашто. Логично ли е кога председател оди надвор до тоалет да појде неговиот портпарол да биде со него? Зошто Андреј Лепавсов кој портпарол на председателот не е таму? Затоа што е советник на Груевски, утре ќе оди амбасадор во Европска унија. Ни едното, ни другото. Двајцата ги знам, двајцата ги почитувам, има сосема други задолженија, зошто не беа во авионот во делегацијата со председателот во Мостар. Меѓутоа, никој од тоа не прави прашање. Веројатно има, затоа ви кажам, политикански мотиви, зашто Петко, а не Трајко, се спомене усе тоа за мешателство. Да, иако постои слика. Не, ниска тие теории многу ми се анака само како мало попрашање, но мене многу ми е поважно нешто друго. Дали беше навистина тој авион тотално пред распаѓање, му се клаташе се живи диво? Дали беа тие луѓе неспремни за да летат во магла и во темница? Дали е точно дека председателот не обрнуваше многу внимание на својата безбедност? Не. Не, значи, служби за безбедност, службите за безбедност се надлежни за безбедноста на председателот. Тоа, ако оставите на председателот да решава, че вие сте платени да не му дозволите на председателот да прави како што дали штрафот. Еве, освен мене ми е многу тешко да го зборам зашто сум емоционално врзан со неговото семејство, со неговите деца, не ми е се едно да зборувам и да кажам тоа е кабајет, овој кабајет, да не беше така, татко ти ќе беше, не сакам да влегувам во тоа. Има надлежни органи, има истрага, владеачката партија вети реотварање на истрагата, комисија некоја за испитување на несреќи во воздухопловството формално се бавеше, јас давав исказ минатата година пред таа комисија, што знам во врска со тоа, која ќе кажат, тоа ќе биде официјално, моето нека. Да ме вратам на атентатот на Глигоров. Да. Никаде во светот
председателот на државата не седи на тоа место на кое што седел Григоров. Кај седел Григоров? Седел на совозачкото место. Седи позади. И тоа ако оцениш дека има таков степен на ризик, седи во сендвич меѓу двајца плюс матки. Зошто седел, кога ќе чуете некој од тие луѓе во тоа време, вели, па сега не можам да му преречам. Вели, подобро ме, напред која седи, може да го отвори весникот и док стигне од вилата, од резиденцијата во Водно до парламентот, полесно му е напред да го расшири весникот, да види што се случува, да полесно чита така. Твоја задача е да му речеш, о, тоа е правило, од кај Путин до Обама, од кинеските председатели до Хуго Чавес и мора да биде правило од кое нема исклучување. Сега, едно прашање што секогаш ме интересирало, а мислам дека ти си прав човек да го прашаме, може би и други ќе ги прашам како ми доаѓаат луѓе од таа област. Врховен командант паѓа во некои таму, некои шуми во Босна. Дали не е уставна задача, дури не е уставна, морална, достоинствена, да се прати веднаш хеликоптер да го бара, па не ме интересира дали е Босна, дали е... Кај сака нека е. Дали требаше да се прати екипа? Дали е срамно ние да не знаеме 24 часа кај ни е нашето председател? Постои вечерта, ние се враќаме од Даблин, и постои вечерта седница на Совет за национална безбедност. Јас сум присутен на тој совет, бидејќи ја бев по функција секретар на тој совет. Значи, практично записникот го правам. Беше повикан и Груевски, као опозиционен лидер. Колку часа после несреќето? Не знам точно, ние се враќаме по пладнето, петлиеш, не можам, има записник, стои. Во 3 сати? Чувајте, мислам дека летот Скопје Даблин е близу 4 сата. Ние се вративме веднаш кога дознавме. Не можам да знам. Значи, зборот ми е дека веднаш се собра државниот врв, плюс беше повикан опозиционниот лидер. Имаше и такви предлози. Образложението на надлежните органи, беше министрот за правда, например, повикан. Вели, на територија на друга држава, ти не можеш туку така да улеташ и да правиш своја истрага. Освен, што беше дополнителен проблем, значи ви кажем што е официјално образложение. Официјалната верзија. Вели, освен што е странска држава, се туку така да рече, ај се трнете се вие македонците на македонските органи на страна, ние ке. Тоа не се случува. Секоја држава има суверенитет свој и неприкосновен примарен. Второ, вели, Босна е протекторат. И таму има илјадници, илјадници војници на свор, и домашните босанско-херцеговачки авторитети мора да побараат изим, зелено светло, па и тие нешто да направат. Значи, главни се меѓународните сили. Тоа беше образложението. Второ, ние имаше прашање кое беше поставено од врховните раководители наши, дали Македонија има специјални сили кои можат у ноќни услови, што беше веќе кој отидот, да командоси под ноќни услови, под магла и по веројатно некаде миниран терен, уште од војната останато, да дадат придонес. Ако има, ние ќе ги понудевме во разговор, телефонски, не процедурално, може да ме ќе пратевме луѓе. Одговорот на началникот на генерал штабот беше дека немаме. Таква екипа која може под такви услови да пребарува терен на странска држава кој не е познат. Тоа е што можам да ви кажам од таа седница. Добро, во ред. Ајде полека да се враќаме, сега имаме уште малку време за она што се случува денеска. Господине Пендаровски, вие бевте еден од четворицата предложени соработници на Шекеринска, доколку таа победеше, вие ќе бевте препоставен министер за надворешни работи. Да го видиме говорот што вие го одржавте на едно од тие настапи за СДСМ за оваа кампања. Почитувани присутни, почитувани гости, драги пријатели, дозволете ми на почетокот да ви го честитам 20-тиот роденден на партијата, која не случајно е врсник со државата. Атмосферата која ја гледам вечерва и самата бројка на луѓе кои се присутни денес јасно покажуваат дека една од најголемите македонски политички партии во историјата се мобилизира во вистинскиот момент, а тоа може само да ги радува оние која мислат Македонија. Чувствувам потреба на почетокот да ви соопштам собствените мотиви за моето присуство вечера меѓу вас, бидејќи е јасно дека не сум доеден како обичен гост. Одејќи наназад во мојата лична историја, забележав дека за прв пат во македонската јавност се појави 96-та, а во изминативе 15 години, само во два наврати, сум почувствувал потреба да се вклучам директно во политиката. Тие што ме познаваат подобро, знаат дека никогаш не сум се врзувал за човек или функција. Единствената работа која можела и која може да ме привлече е моќта на идеите која прават Македонија посилна, просперитетна,
демократска држава на слободни луѓе. Пред 10 години, кога помисливме дека излеговме од југословенскиот пекол без лузни, се соочивме со собствените заблуди и грешки долго туркани настрана. Дел од овие кои денес се јуначат врз собствениот народ, за малку ќе ја изгубеа државата. А сите ние заедно со нив ќе изгубевме се. Само благодарение на мудроста на граѓаните и на дел одговорни политичари, кои тогаш подметнаа грб, запревме на самиот раб. Тогаш сметав дека моја должност е да бидам заедно со тие доблесни луѓе. Но 10 години подоцна, ние сме повторно близко до работ и никој од страна не ни е виновен за тоа. Почитувани...